Со досегашната успешна реализација на овој проект даваме нова потврда за сериозност и професионален однос на Општина Струмица во поглед на искористувањето на средствата од европските фондови и унапредување на локалната економија, како и економскиот развој на овој регион. Целта на овој проект е создавање и унапредување на можностите за соработка помеѓу претпријатијата од Струмица, Кичево и Кукуш. Секако, овие можности не треба да се сведат на само прекуграничниот регион, туку да бидат поттик за пошироко поле на дејствување од страна на самите стопански субјекти. Токму обуката Косме и Хоризонт 2020, која во наредните четири дена ќе се одржува во Струмица, овозможува посеопфатно разбирање на најважните можности за финансирање и на механизмите кои ги нудат истоимените програми. Во делот на финансиската рамка 2014 до 2020, Европската Унија има предвидено голем број програми во функција на зајакнување на конкурентноста и одржливоста на претпријатијата, поттикнување на претприемачката култура и развој на малите и средни претпријатија, како и олеснување на пристапот до странски пазари. Главната цел на оваа обука е детална анализа и разработка на двете програми Косме и Хоризонт 2020, како и дел од финансиската рамка за периодот од 2014 до 2020. Дополнително, истата има за цел да им помогне на учесниците да се стекнат со знаење за главните теми и можности за финансирање кај Косме и Хоризонт 2020 ЕУ. Програмите, значи, помеѓу нив се двете многу различни. Horizon 2020 е европската програма за поддршка на иновациите и на истражувањата. Меѓутоа е многу насочена исто така кон бизнис организациите, кон пред малите и средни претпријатија. Дури 60% од буџетот е предвиден на Horizon 2020 во наредниве, во овие седум години, во овој програмски период е наменет за малите и средни претпријатија. Козме програмата, од друга страна, е целосно, речиси исклучиво, наменети се средствата за поддршка на малите и средни претпријатија.